Ноемвриската пензија на место околу 6 во месецот стигна на 2 декември и тоа зголемена за 5%. Пензионерите велат дека две банки секогаш даваат пензија на први или на првиот работен ден, но останатите чекаат да дојде 6 во месецот. Дел се задоволни од зголемувањето, но дел велат дека ова покачување е само замајување. Да, што да, да, ништо. Разлика што 600 динара. Што ќе правим со 600 динара? Треба повише, треба до 500 евра месечно треба да биде пензијата. Пензионерите ми не можемо ништо да правим, дали лекови да купимо, дали да јадемо, дали сметки да ги платиме. Никогаш не ги дал таква. Ама ми се чудиме се од каде ова пензија. Вака немаме пари од другата страна, има пари. Од каде овие пари? Парите треба да ги дава не сега пред избори да ги користи, нема да искористи тоа ништо веќе. Ја нема. Народот не. И што дал? Колку дал? Не ги дал. Ташно не ги дал уравниловките. Многу помалку ги има дадено. Пензионери се има двоено за се и за други што ги идат уме. А тешко за вас млади како ќе биде. Пензија си пензија. Дали на први или на пети ќе земеш, не е битно. Важно редовно ги дадат во текот на месецот. Тоа е многу битно. Не е се касни ко порано три пати во месецот кога ги делеа пензиите. Сега редовно ги дават. Тоа се наши одработени пари. 30-40 години сме работеле така да не земаме ничие. Тоа не е поравнување, тоа не следува. Он требаше уште октомбар или сетембар за да ги даде, а он се пред избори ги чуваше за да може да гласови да добие. Нема више тоа. Се освестивме макасно. Ме разбирате? До сега не сум била на ниедно гласање, а овој пат ќе одам. Според Драган Аргировски, пак од Сојузот на пензионерите, оваа група граѓани гласаат за онаа партија која им нуди најмногу бенефиции. Ова што некои изборуваат дека тоа е популистички и така натаму, тоа врска нема. Тоа ние работиме во интерес на пензионерите. Не работиме во интерес на ова или она партија. Секоја партија која ќе понуди нешто ново, мора да го прифатите, а ние се бориме со нашите проекти. Според економскиот аналитичар Виса Радеми, пензионерите се многу важно гласачко тело, бидејќи се 20% од вкупното гласачко тело. И доколку сите излезат на гласање, иако тоа е малку веројатно, според Радеми се добиваат 30 до 35 претеници. И затоа сите партии се фокусираат на гласовите на пензионерите. Тој процент е многу симболичен во сооднос на зголемување на цените и животниот станат во Македонија. Така да, ако се знае дека овие луѓе земаат многу симболичен придонес од пензија, значи најголемата пензија е околу 15.000 денара, најниската е 6.000 денара, колку може да биде тоа зголемување за да ги покрие основните потреби на пензионерот за лекови, за храни и така натаму. Така да мислам дека не е баш многу големо зголемување во соодност на тоа колку што они даваат во смисла на гласови во кога се доаѓа до изборниот процес во Македонија. Инаку ВМРО-ДПМН во својот избор на програма вите зголемување на пензиите за 10 за преку 25% за 4 години, додека во програмата на СДСМ е наведено дека пензиите ќе се коригираат два пати годишно, согласно растот на платите и трошоците, но најавуваат и вонредно зголемување на крајот од годината. Сепак, ниту една од партиите во својата програма не споменува како ќе го реши проблемот, од каде ќе ја покријат финансиската дупка во ПИОМ и од каде се покриваат над 40% од пензиите во државата.